ГФК Тиквеш и официјално стартува со подготовките. Спортски директор Ефтим Илиев, ќе го прашаме, спремни ли сме за новата сезона? Генерално сме спремни, имаме уште некои административни работи кои ќе се надевам во наредната недела дена ќе ги комплетираме. Задржавме поголем дел од екипата, преку 70-80% од играчите од ланската сезона. Имаме некои нов играч до сега, со неколку кои веќе сме во активни преговори. Тие позиции кои што ни останаа празни. Некои од играчите кои беа лани си замина. Користам приликата да им заблагодарам за нивниот придонес, за нивната борба. Лямчевски, Делов, Каракамишев. Да, Лямчевски, Делов и Каракамишев се тројцата кои заминаа оваа сезона. Како што спомнав, користам прилика да им заблагодарам за нивниот придонес минатите сезони. Им посакувам среќа во кариерата, патишта во спортот секогаш се разделуваат и пак се спојуваат во иднина, така да никогаш не се знае што носи иднината. Тројцата што ги спомнавме се одбранбени фудбалери. Дали значи тоа дека екипата ќе ја унаводници крпиме токму со одбранбени фудбалери? Една од позициите одбранбени, тоа е шtoперска позиција, веќе ја подполнивме, тоа е Ѓурковски, кој што минатата полусезона до зимото, летниот до зимскиот период беше дел од Тиквеш. Во тој период беше поземен играч од ФК Шкупи. Иако баравме зимото да остани во Тиквеш, не го пушти од фудбалскиот клуб Шкупи, го повлекоа назад. Но сега оваа сезона го имаме комплетно као играч на Тиквеш, значи не е на позајмица, фудбалер на Тиквеш, на кој што сметаме цела наредна сезона да биде дел од екипата. Рехабилитациониот процес на Стефан Костов спремен е, претпоставувам, да го даде максимум. Рехабилитациониот процес заврши крајот на минатата сезона, он имаше и мислам дека на последната утакмица некоја минута колку да го осетиете теренот, да ја осети топката, да ја осети атмосферата од утакмица. Сега почнува со 100% капацитет кој располага. Се надевам дека припремите ќе помине успешно и колку што имам ја информации дека го очекува сезона целосно во ФК Тиквеш. За крај мораме да прашаме, финансиите, конструкцијата завршена или? Финансиите и конструкцијата, реално тоа прашање би требало повеќе председателот кој што не е во Македонија моментално да даде одговор. Колку што јас имам информација, горе-доле завршена работа. Не би сакал да шпекулирам како, колку, кога и што, така да тие прашања ќе мора да со председателот кој што има увид и кој што у голема мера располага директно со финансиите. И сега морам да прашам, дали да го прашаме председателот и за инфраструктурата, односно трибината што не е завршена? Видете, трибината, колку што знам, се уште се работи на неизе. Таа ја изведува Фудбалската федерација на Македонија. Некои од тие прашања ќе мора сепак да ги добиеме од друго место. Очекуваме ли барем да ја направат во текот на нивните информации се да, али пошто и во минатото имаше некои информации од нивна страна дека треба да биде порано, а не беше завршено, така да не би сакал да коментирам нешто што сепак не е директно Тиквеш вклучен во работата околу трибината. На која позиција да го чекаме Тиквеш на крајот од оваа сезона што уште не е почната? Многу повисоко од минатата сезона. Многу повисоко или многу повисоко? Задоволни сме и со многу повисоко, али нашата цел е да не зборуваме веќе за бараж. Доста е со баражи, мислам дека 5 години зборуваме за бараж, кога за влез, кога за опстанок. Време е да заборавиме на баражот и да одиме на сигурно и да играме сигурен, да играме атрактивен фудбал, да ги наполниме трибините со победничка публика, така да тоа е целта. Барем тоа така јас го гледам Тиквеш во наредната сезона. Многумина велат да не беше Владко Костов,
Тиквеш можеби немаше да игра повторно во првата лига, меѓутоа факт е дека од твоето доаѓање на клупата на Тиквеш работите тргна на поарно. Што може да очекуваме за сезоната која што еве ја почнуваме денес? Прво ви благодарам на убавите зборови. Да ги поздравам сите ваши гледачи. Радосен сум што оваа година пак сме во прва лига. Имавме тешка сезона во која што мораше да надополниме многу работи за да дојдеме до тоа. Вие се сеќавате на таа моја изјава уште во зимото кога реков дека за мене реална опција е бараж и дека преку бараж треба да бараме. И јас екипата ја припремав цела полусезона да мисли дека треба да дава максимум, бидејќи знам дека една екипа ако дава максимум, кога е најпотребно, ќе дојдат резултатите. Резултатите дојдоа на тие три многу важни надпревари. За нас тоа беше надпреварот со Скопје, надпреварот во Скопје, надпреварот со Борец овде и надпреварот со Струга. Тие беа надпревари на кои што мораше да добиеме. Успеавме да извлечеме максимум од играчите да ги добиеме. И нормално да се припремаме мирно за баражот. Мислам дека дадоа играчите максимум и јас во оваа прилика уште еднаш сакам да им честитам. Вие рековте дека ако не бев јас се ставам како еден од многуте кои што бевме дел од овој клуб. Не сакам никој пат да видам тој прв. Нормално одговорноста моја е голема за секој резултат, меѓутоа имам играчи, имам луѓе раководство, имам градоначалник зад мене кои што стоиме и правиме клуб и нормална работа, онаа поддршка која што ја чувствувам од навивачите, прекрасните навивачи што ги има фудбалскиот клуб и медиумите кои што нон-стоп се со нас ни даваат поддршка, сето тоа донесе до резултат да можеме да обстанеме и тоа не прави посебно горди и ни дава додатна енергија, додатен елан да работиме оваа сезона како што треба. Колку што забележуваме на првата прозивка, ти се буквално сите стари играчи недостасуваат Лјамчевски, Делов и Каракамиш. Да, јас имав краток состанок пред почетокот на овој тренинг, ги образложив подготовките, се заблагодарив на она што го направивме прошлата сезона. Сега не чекува тоа, им реков дека тоа е историја, сега треба ново докажување, таков е животот, таков е спортот. Меѓутоа, јас сум радосен што можеби 85-90%, 90% од играчите останаа, веруваа дека можеме да направиме нешто повеќе. Фудбалот е таков, некои играчи доаѓаат, некои се заминуваат, јас и на тие играчи што заминаа и на овие што се овде, јас сакам да ги заблагодарам за сето оно што го дадоа во претходната сезона. Се надевам дека ние соодветно ќе најдеме замена за нив. Тие го дадоа полниот допринос во овој клуб. Фудбалски размислуваат, фудбалот е таков, тренерскиот, играчкиот живот е таков, да некој пат си овде, некој пат си на друго место, меѓутоа каде и да си треба да научиш да даваш максимум. Меѓутоа, доброто во сето ова е фактот што овие што остана веќе ја знаат твојата филозофија, знаат што бараш, знаат колку бараш, едноставно тука сега веќе нема промашај. Тоа е големината кога се гради еден состав. Еден состав, значи прво физички го подготвувавме, тактички го подготвувавме, играчки селектиравме, нормална работа. Вие знаете дека и зимото замина одредени играчи, надополнивме со одредени играчи, меѓутоа ние не правиме повеќе промена од 2, 3, 4 играчи. И ова сезона сега на лето јас не рачунам повеќе од 3-4 играча да бидат наши членови. Ние до сега имаме еден, Ѓурковски, кој што се врати. Тој последните 6 месеца не играше, меѓутоа претходно играше како поземен играч. Сега ме радува што Ѓурковски е веќе наш играч со потпишан договор и јас секој пат како тренер ќе се залагам играчите што ги има Тиквеш и што јас работам и мојот стручен штаб со тие играчи да бидат играчи со договори, да може клубот и после моје заменување да има играчки кадар и нормална работа со овие млади деца кои што се во фудбалскиот клуб Тиквеш, со млади категории, други млади играчи кои се ангажираат да бидат посебно на овие наши играчи најмалку 2 годишни договори, за да тие играчи имаат некоја сигурност, меѓутоа и фудбалскиот клуб да има сигурност, бидејќи живееме во такво време каде што може да се десат некои работи и финансиски кризи како што имаме и се, тој клуб треба да остане со играчки кадар кој што секој пат ќе има костур и на тој костур ќе се надоградува со одредени играчи. Подготовките исклучиво во Кавадарци или
киме дел од подготовката на страна. Ние разговаравме, веќе имавме еден состанок и со градоначалникот, ние се договоривме да предавам јас сето тоа. Ја бев присутен овде пред 15 дена, тоа што беше моја работа е дадено. Градоначалникот е човек заедно со раководството кој размислува за термините, мислам за обезбедувањето, тие си знаат како ќе осредат и она што е моје, јас планирам од 15 до 24, доколку сме во можност да заминеме, да тренираме таму и да одигруваме 3 контролни надпревари. Значи тоа е термин од 15 до 24 јули. Каде? Тоа е веќе ствар на раководството. Јас Кај ќе обезбеда таму? Да, ние се договоривме да бидат припремите или во Македонија или во Бугарија. Многу ни е важно теренот за тренези и многу ни се важни 3 надпревари кои што треба таму да ги одиграме. Доколку тоа не го исполниме таму да имаме такви противници, ние ќе работиме овде. И сега освен Ѓурковски во план? Во план имаме, значи јас сум во план дека треба да земеме адекватна замена за заменувањето на Лјамчевски. Ѓурковски веќе играчот е пополни таа стоперска позиција. На Лјамчевски ни треба уште еден шпиц играч, лево или десно, тие странични шпиц играч и нормална работа ќе бараме и добар уште еден играч у средина. Доколку го најдеме, ако не го најдеме, тогаш ќе останеме со тие 2 играчи што мислам дека треба да ги земеме. За крај морам да прашам, дали со управата разговаравте за меморијалот Вуко Каров? Да, ја тоа програмата што имам дадено, јас го планирам, значи една недела пред почеток на првенството, доколку се организира Вуко Каров, тоа да ни биде генерална проба пред почетокот на првенството. Таа програма е дадена до нив и тоа раководството мислам дали ќе биде таа недела пред првенство, дали ќе биде во првата пауза која ќе има репрезентативна пауза во септември, тоа они ќе се одлучат. Меѓутоа, јас се планирам да го организираме тоа Вуко Каров. Ако успееме да донесеме некоја странска екипа, мислам дека треба да го подигнеме нивото уште на повисоко место, затоа што даваме почит кон една организација, една традиција која долги години се организира во Кавадарци и Кавадарци е познат по тој турнир и добро е да го вратиме уште повеќе се јават на тој турнир. За крај, заради светското во Катар, првенството ќе почне порано, се знае ли официјално датумите кога почнуваме? Ние имаме како најава 7, меѓутоа јас 7 август. 7 август, да, 7 август. Не е тоа порано од претходните првенства, бидејќи мислам дека ние немаме потреба да почнуваме порано, нити учествуваме на светско првенство, нити па имаме можности во овие летни горештини да играме јули месец надпревари. Доколку имавме услови со рефлектори со друго, да, меѓутоа, вие знаете, во Македонија нема такви услови, мислам дека е најдобро решение да се остане како што почнувало првенството, тоа да биде прва недела во август.